Проектот „Биодиверзитетот на осаговијата“ и работилницата на оваа тема, која ќе се одржи во четврток во општината Кочани, имаат за цел промоција на природните и други вредности на Осаговските планини. Оваа работилница е дел од проектот „Зелена недела“, која ја реализира Македонското еколошко друштво од Скопје, а во Кочани се реализира со посредство на општината и ЕУ Инфоцентарот од Скопје. Биодиверзитетот на Осаговските планини последниве неколку години е предмет на интерес на екологистите од Македонија, кои реализираа неколку истражни кампањи со цел регистрирање на флората и фауната на оваа наша планина. За таа цел, последниве две години на Пониква во месец октомври беше реализирана и кампањата „Осагово лично и различно“, со учество на претставници од општините Кочани и Пробиштип, планинари, велосипедисти, здружение на граѓани и љубители на природата. Манифестацијата на Осагово всушност беше еден вид кампања да се посетат Осаговските планини и во еден друг период од годината, кога на оваа планина престојуваат помалку гости, да има промоција на здрава планинска храна, природни билки, чаеви, носи, обичаи, занаети, како и заштита на природната убавина на регионот. Интересот кај граѓаните, планинарите и другите љубители на природата беше голем, па веруваме дека и работилницата посветена на биодиверзитетот на осаговијата во четврток во Кочани ќе предизвика интерес.